Започна трката за избор на новите младоженци за деветата пијанечко-малешевска свадба. Организаторот, Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево, го објави конкурсот, на кој право на учество имаат парови кои сакаат љубовта да ја крунисаат на стар автентичен начин, под превезот на старите традиции, како што тоа го правеле нивните баби и дедовци. На конкурсот можат да се пријавуваат сите заинтересирани брачни парови. Услови за конкурсот, значи, се да еден од младоженците да биде од Пијанечко-Малешевскиот регион. А вториот услов е да бидат правно регистрирани или тоа да го направат пред самиот чин на главната имплементација на Пијанечко-Малешевската свадба, да напишат едно мотивационо писмо и ќе се посвети, значи, акцент на писмото, бидејќи самото мотивационо писмо за свадбата го кажува и белегот на заинтересираните младоженци. Иако конкурсот е објавен пред само неколку дена, веќе има пријавено кандидати, а за останатите конкурсот ќе трае до крајот на месецот. Ние очекуваме, значи, за пријавување кандидати. Во моментот можеме да кажеме дека досега имаме пријавено еден кандидат, но конкурсот трае 30 дена, така што кога ќе го имаме главниот резултат и кога селективниот борд ќе го одбере пијанечко-малешевскиот пар за деветата пијанечко-малешевска свадба, ќе биде потпишан свечениот чин, договорот за младоженците. И годинава, паралелно со пијанечко-малешевската свадба, ќе се одржи и 39-тиот Меѓународен музички и фолклорен фестивал Делчево 2015, на кој учество ќе земат дваесетина културно-уметнички друштва и ансамбли од Македонија и странство. Што се однесува за 39-тиот Меѓународен музички и фолклорен фестивал, оваа година ќе учествуваат 15 културно-уметнички друштва, ансамбли, индивидуални исполнители од Македонија и пет културно-уметнички друштва од странство. Главен имплементатор на пијанечко-малешевската свадба е Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево, покровител е Министерството за култура, а партнери општините Делчево, Пехчево и Берово.